Жителите на Тетовска Луковица повторно разочарани затоа што и оваа година нема да добијат асфалтиран пат до селото. Реализацијата на нивниот проект никако да започне, иако имаше предвидени средства од Светска банка за инфраструктурни проекти во општина Желино. А пратеникот во собранието од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Александар Велјановски информира дека не поминал ниту амандманот во Комисијата за финансирање и буџет за да се обезбедат средства. Во разговори со моите колеги пратеници им ја образложив потребата на жителите од село Луковица да имаат сопствен пат и побарав поддршка да се поддржи овој амандман, но за жал, како што знаете, амандманот не помина, односно мнозинството гласаше против, со што село Луковица и понатаму ќе има проблем да изнајде средства за да се асфалтира овој пат. Исто така би ја искористил оваа прилика да апелирам и до градоначалникот на општина Желино да изнајде начин, модус и средства со кои што би им помогнал на жителите да се реализира овој проект, затоа што, како што знаете, и со проектот на Светска банка беа обезбедени средства за асфалтирање на локални патишта и се побара од градоначалникот да направи приоритети за тоа кои патишта ќе бидат асфалтирани, но од мои информации, патот за кој што денеска зборуваме не е ставен во програма. Градоначалникот си дава образложение дека нема општината доволно средства и дека бара средства од централната власт, но сепак мислам дека се додека се префрла вината или топката од локална на централна власт и обратно, проблемот нема да биде решен. И затоа сметав дека и амандманската расправа по ребалансот на буџетот е навистина добра можност за да се одвојат средства, како што кажав, од буџет кој што изнесува 4,7 милиарди евра, да се одвојат околу 300.000 евра за асфалтирање на патот и решавање на овој проблем. Борбата на жителите на Луковица за асфалтирање на патот во должина од само 5,5 километри е децениска, па во неколку наврати сами собирале средства за изработка на проекти. Немањето интерес од властите за нивните потреби продолжува. Земјениот пат дополнително е оштетен по невремето кое го зафати овој регион. Имаше невреме, значи пред недела дена, и беа известени и ЦУК, и полиција, и општина, и барано беше да дојде до санација. Ништо не одговорија, чак немаме никаков одговор, ни писмен, ни усмен. И има негдека направено јаруги до 40 сантима. Значи, тешко да може некој со обично лесно возило да помине. Луковица е единственото село во општина Желино кое нема асфалтиран пат. Има вкупно 75 куќи со речиси 100 домаќинства и 45 постојани жители. Во летниот период, како и за време на викендите, во селото посетеноста е многу поголема. Од сите села во општината, само во ова живеат Македонци.